се допадна концептот на Лембек Млади за Скопје? Ми се допадна. А воопшто Млади за Скопје како идеја? Па, ми се допаѓа. Ало, Лука, како ти се допадна вториот концерт Млади за Скопје, концертот на Лембек? Прилично добро, баш задоволен сум. Ти се допаѓа такви амбиентални и експериментални бендови? Да, да, да. Добро, а што мислиш за Млади за Скопје како иницијатива? Мислам дека е нешто што фалеше и што сега се надополни и it's filling the gap. Така, да. Здраво, Дино, како ти се допадна концертот на Лембек? Сосема симпатично, искрено и тотално несекојдневно. Ти се допаѓаат експериментални амбиентални бендови? Апсолутно да. А што мислиш за Млади за Скопје како иницијатива? Искрено, тотално сум изненаден од самата иницијатива, бидејќи немав некоја проекција дека би се реализирала некој таков тип на, нели, на организација воено која што ќе се стреми да, ете, да поттикнеме алтернативата во Скопје да влијае малце врз мејнстрим заедницата и врз, нели, целокупниот шум што се случува. А како влијаат вакви концерти во една пандемија од ковид? Па мислам дека те вадат од монотонијата воено што се живееме катаден. Фала ти многу. Фала и тебе. Здраво, Атанасија, како ти се допадна концертот на Алембик? Одлично беше, многу ми се свиѓа што беше многу така освежително, искрено кажано, зашто искрено немам слушнато никој, ниту еден бенд од сегашната сцена што прави ваква музика и многу ми се свиѓа. А што мислиш за Млади за Скопје како иницијатива? Мислам дека одлично и мислам дека долго време му требаше на градот нешто вакво, зашто стварно има многу квалитетни млади уметници кои што немаат простор или платформа да се изразат, така што ова мислам дека е супер шанса. Здраво, Ирена, како ти се допадна концертот на Алембик? Здраво, концертот беше супер. Прв пат ги слушам Алембик во живо, меѓутоа беа многу добри. А како ти се допаѓа Млади за Скопје како иницијатива? Супер иницијатива е, се надевам дека почесто ќе има концерти во живо. Малку.